Заев во текот на изборниот период ветуваше дебата и инклузивност за сите прашања, а сега да гледаме како зад затворени врати крајно нетранспарентно одлучува за работи од суштинско значење за Македонија. Граѓаните на Република Македонија треба да знаат на што се согласил Заев во Софија. Заев од Софија кажа дека ќе брише делови од учебниците по историја. Тој треба да им објасни на македонските граѓани кои делови ќе ги брише и кој ќе одлучи што да се брише. Заев и владата молчат кога се негира посебноста на македонската историја со апсурдни образложенија дека Македонија и Бугарија немале ниту заедничка историја, туку една иста. Ваквото однесување е недозволиво. Министерството за надворешни работи има обврска да ги штити македонските национални интереси. Зоран Заев ја обвинува Република Македонија за национализам и омраза, а ниту еднаш не кажа кон кого Република Македонија шири национализам и омраза и во што ги видел национализмот и омразата. ВМРО-ДПМНЕ е за градење на добрососедски односи базирани на взаемно почитување. ВМРО-ДПМНЕ ќе поддржи сѐ што е во насока на подобрување на односите со соседите, но ништо кое е во спротивност со интересите на македонскиот народ и држава.